Филмската франшиза Вонземјанин, лансирана во 1979 година, беше револуционерна. А Сигурни Вивер ја доби улогата на Елен Рипли, која решително се бори со смртоносните вонземјани и корумпираната вселенска корпорација. Американскиот филмски институт ја смета улогата на Вивер како една од најзначајните во кинематографската историја. Make sure they remember you. Поновите женски акциони хероини се речиси премногу за да се избројат, од Џенифер Лоренс како Кетнис Евердин во франшизата Игри на гладта, до Гал Гадот во Чудесната жена, до Скарлет Јохансон како негативец претворен во суперхерој во Црната вдовица. Хероините денес се етнички поразновидни. Домородната американска актерка Амбер Мидтандер надмудрува ловец на вонземјани во акциониот филм Плен од 2022 година, додека Виола Дейвис води африканска воена единица до победа во Жената крал. Холивудското прифаќање на женски акциони херои е поттикнато од побарувачката, вели филмската продуцентка Кети Шулман, добитничка на Оскар, која се залага за родова еднаквост во филмската индустрија. Women are the primary buyers. Жените се примарни потрошувачи на филмот, телевизијата, на стримингот. Она што навистина го барате е да се направи филм за мнозинство, а не за малцинство. Во меѓувреме, филмовите со етнички разновидни актерски екипи често привлекуваат повисоки глобални приходи според годинешниот извештај на УКЛА за различноста во Холивуд. Ваквите портрети се важни за младите филмски гледачи. 11-годишната Софија Панчал вели дека на неа и на незината сестра Јасмин особено им се допаѓа ТВ акционата минисерија Госпоѓа Марвел со пакистанско-американски тинејџерски суперхерој. Especially if they're female. Особено ако се женски, ме прави да се чувствувам добро затоа што знам дека Холивуд не признава. Тие обрнуваат внимание на другите религии, другите типови на луѓе. Промената во Холивуд не е изгубена според мајката на Софија. It's a different world. Тоа е поинаков свет од времето кога растевме, кога имаше многу малку главни женски ликови на екраните. Женското влијание на екранот и надвор од екранот се испреплетени, според Виола Дейвис, која размислува за напредокот на незината плодна кариера на екраните. And suddenly I was in a position Одеднаш се најдов во позиција да можам да направам избор, но со моќни улоги како Жената крал. И тој материјал дојде до мене затоа што сѐ во овој бизнис е поврзано со влијанието.